Со завршна конференција во Македонија заврши проектот енергетска ефикасност во насока за постигнување подобра животна средина во градинките, што го спроведува Општина Новосел и Општина Сандански, Република Бугарија. Со европски пари обезбедени преку Интерек ИПА програмата за прекогранична соработка реконструирани и енергетски ефикасни станаа објектите на градинките во Новосело и во соседно Дамјаница, Бугарија. Од Новосело се задоволни од сработеното. Кој е заеднички помеѓу Општина Новосело и Општина Сандански и се спроведуваше со финансиска поддршка на Интерек ИПА за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Благодарение на овој проект, денес имаме реконструирани згради на детските градинки во Ново село и село Дамјаница во Општина Сандански. Зградите се енергетски ефикасни и нудат најдобри услови за престојот на децата и за нивниот развој. Освен тоа, се спроведува и низа на други активности, како што беа обука на деца и родители во делот на екологијата, но исто така, и обука на вработените во детските градинки и школите за енергетска ефикасност, со што се стекнаа вештини на полесен начин да го пренесат тоа знаење на децата од градинките и учениците. Целта на проектот беше и подигнување на нивото на свест за енергетската ефикасност, велат гостите од Бугарија. Со всичките изисквања на државните образователни стандарти. Двете села денеска располагаат со прекрасни детски градинки. Само децата нека стануваат се повеќе, а не се помалку. Истовремено проектот имаше ефект и врз целите општини, зашто целта не беше само да се направат градинките, туку и да се едуцираат жителите за ефикасноста на енергетската ефикасност. Тоа и се постигна. Мислам дека сите сме задоволни од соработката на двете општини и од соработката како меѓу учителите, воспитувачите, родителите и другите учесници, зашто сведочат успешните работилници кои се одржаа во изминатите две години. Локалните власти на Новосело велат дека соработката и искористувањето на европските фондови ќе продолжи во иднина. Соработката со Општина Сандански и Општина Новосело е повеќе годишна, започна уште пред некои си 10-15 години. Работиме на повеќе проекти, ова е само еден од повеќето проекти и се надеваме дека и во иднина ќе продолжиме така успешно да работиме и да ги освојуваме европските фондови. Реконструкцијата на градинката опфати подобрување на изолацијата преку поставување нова термофасада, отстранување на азбестниот покрив и поставување нов лимен покрив со изолација, нови ПВЦ прозорци и врати, подобрени системи за водовод и канализација, инсталирани соларни колектори за производство топла вода за градинката, како и замена на постоечкото осветлување со ново енергетски ефикасно. Проектот го добија Новосело и Сандански од Бугарија, а од Европскиот фонд обезбедени беа 400.000 евра, кои општините ги поделија за реализација на проектите.